Ова е приказна за една озлогласена владеачка фамилија од Азербајџан. Во Македонија не се многу познати, освен по честите другарувања со Иванов. Проверено ви ја претставува азербајџанската пералница. Како се потрошиле 3 милиарди долари за да се подмитуваат политичари, бизнисмени и новинари. Од македонците ги има тројца, две компании и еден фудбалер, сите исплаќани преку фирмите, дел од глобалната афера за перење пари. Како Интер ги префрлил тие пари, од каде ги стекнал, тоа ние не можеме да знаеме. Затоа што никој во клубот нас нема да дојде и ни каже: „Ние тие пари ги најдовме од таму или ќе ви префрлиме ваму.“ Има ситни, но и крупни риби. Во пералницата ексклузивно ви претставуваме и еден меѓународен криминалец со македонски пасош. Македонија има нова влада, посветена на борбата со корупцијата. Што треба за да се реши перењето пари кое ги осиромашува граѓаните? Гледајте Проверено, вечерва во 19:30.